ja si, sum tatko na deca, imam sinovi. Ne možem da komuniciram so banka, ne možem da komuniciram во школа. Криват телефон во кол центар да повика, докаш дошло обезбедувањето и насилно го извлекло лицето надвор, бидејќи во банка не е дозволено да се слика. Имаме проблем каде што во државните институции и приватните нема толкувач на знаковен јазик. Дали сте се запрашале како би изгледал вашиот живот кога рацете би ви служеле како средство за комуникација? Тешко е секојдневието во светот на тишината, а Македонија не прави доволно за луѓето со оштетен слух и говор, кои секојдневно се соочуваат со проблеми и бариери. Надоместокот за глубост е незначителен, толкувачи нема доволно и се малку платени, а и свеста во општеството се уште не е на завидно ниво. За овие граѓани да се чувствуваат рамноправни. Многу мина веќе ја напуштија државата во потрага по подобар живот. Но не и Љубиша Савески кој одлучи да се врати дома и за само прашај да ја раскаже неговата животна приказна. Љубиша Савески е магистер по висока мода и дизајн, љубител на шешири, професор во Државниот училиштен центар Партенија Зографски во Скопје. Тој ја сака книгата и пишаниот збор. Таму се крие еден цел нов свет, важен за Љубиша, кој е со оштетен слух и говор. Љубиша разгледа повеќе изданија, внимателно листајќи ги страниците една по една. Оти времето застанува кога имаш книга в рака. Со помош на толкувач, тој на спарното скопско попладне успеа да се разбере со продавачката на централниот плоштад. Ве прашува колку е новиот завет? 300 денари. А ве попуст може? Нема. Тоа е кожен повет, а другата е 200. Кожен. Бе. Значи да, ова 300, ова 200 денари. Оке. Тоа е со билчин разговор. Мец. Прилепчанец. Добро, нешто за мода, дали имате некаква литература? Нема. Нема. Не. Мода нема ништо. Не, никогаш не, сте, не држите или? Ма, имаме како не. Ма. Само тоа е внатре. Три. Вели да ви помогне? А не, там многу време треба. Да. Вели, кога би имал слободно време, ќе го направи тоа. Да. На крајот, Љубиша се реши за Библијата. Љубиша е роден тетовчанец што живее во Скопје, татко на три деца. Неговиот професионален пат е импресивен. Од инклузивно основно образование и средно уметничко училиште во Македонија, до студии во Романија и потоа магистратура. Преку учество на модни ревии за висока мода во Италија и во Франција, неколку годишна авантура во приватниот бизнис, се до професор во Партенија Зографски. Многу е сакав фамилијата, татковината и се вратив назад. Се обидов да формирам своја фирма, бев многу храбар, со многу идеи, и ја отвори својата фирма која функционираше неколку години. Меѓутоа, се случи периодот на корона, кој практично ме доведе во колапс и тоа ме натера да размислувам за нова појдовна точка. Тешко е да се живее во Македонија, бидејќи немаме толкувачи. По известно време бев повикан и се вработив во Државното училиште, односно тоа е Државен училишен центар за образование и рехабилитација на младенци со оштетен слух и говор. Таму сум веќе 3 години вработен како професор во текстилната насока и работам со деца и многу сум задоволен од работата, бидејќи имаме можност да креираме, да патуваме, да разменуваме училишни искуства на глуви ученици овде и надвор од државата. Љубиша се врати дома, каде секојдневно се соочува со бариери и пречки, кои парадоксално му ги поставува самата држава. Институциите се непристапни, толкувачи нема. Законот речиси и никој не го есапи. Па Љубиша и луѓето како него се одсечени од општеството. Јас сум татко на деца, имам синови. Не можам
да комуницирам со банка, не можам да комуницирам во школа. Например, сакате да купите стан, да се распрашате за кредити, каде ќе најдете толкувач? Едноставно е неизводливо да се живее без комуникацијска пристапност. Најважното нешто кое државата мора да изнајде решение и да го реши овој проблем, бидејќи станува проблем со сериозни димензии. Јас размислувам, да, еве сега имам уште едно дете, третото дете ми се роди. Како ќе го носам во болница, на преглед, на консултација? Јас и мојата сопруга, двајцата сме со оштетен слух и говор. Како ќе го носам во градинка, како ќе го следам неговиот развој во школа кога би го запишал? Знаете, тоа е животниот пат на секое семејство, вклучително и на моето. Сопругата на Љубиша е русинка од Москва, но таму работите се многу поинакви. Впрочем, како и во сите развиени земји, кои вистински се грижат за луѓето со оштетен слух и говор. Се е пристапно. Посетив училишен центар таму да видам, каде што има 500 глуви деца под еден покрив. Театрите, сите театри имаат свој перформанси. Или тоа е прилагодено со толкувач на знаковен јазик, или глувите се директно актери кои учат драмска уметност, односно имате целосно представи на знаковен јазик. И театрите се полни. Овдека имаме сериозен проблем. Пораката од Љубиша е многу едноставна. Живееме во 21. век и бараме рамноправни услови. Подпишаните конвенции за човекови права не смее да останат само на хартија. Јас сакам да ви кажам, јас сум глух и сум свесен, не можам да бидам пејач, но моето срце е живо и моето срце ја пее мелодијата на животот и на љубовта. Проценките се дека во Македонија живеат околу 7000 глуви и наглови. Бројката е зголемена изминативе години. Овие луѓе секојдневно се соочуваат со проблеми во државни институции, во училиште, банка, пошта, особено кога треба додат на лекар. Е тогаш е вистинската мака зашто не можат да се разберат. Тие пишуваат на Ливче за да кажат што ги боли, па потоа докторот на Ливче им ја пишува дијагнозата. А како потоа да се разбере на колку време треба да ја примаат терапијата, на што да внимаваат? Како да препознаат дали нешто со нив не е во ред? Сам викал да многу ми е тешко. Пишуваме преку Ливче. Например, кога го земам рецептот, морам да напишам што ми треба, не одам со толкувач. Синот некогаш со мене доаѓа, ама меѓутоа, он е зафатен, работи и секогаш не може да доаѓа со мене, па одам сам. На доктор, например, кога оди, специјалист. Многу чекање има и кога ќе дојде толкувачот со мене се откажува, бидејќи чекањето е многу. Јас ќе ги замолам дека тоа е за мене многу кратко, треба да објаснам, меѓутоа никој не ми излага во пресрет. Многу тешко е. Животот наш е многу тежок. Владата, мислам дека нема слух. И партиите се исти. Кој како дојде на власт, ни ветуваат многу, меѓутоа, во времето на Југославија, тоа можам само да го испочитувам, тоа време. Сега вика катастрофа. Многу е тешко, многу пати се чувствува, многу пати се случува да јас направиме грешка меѓу комуникацијата и лекарот. Лекарот со мене. Јас ќе напишам на Ливче, меѓутоа не можам да го разберам тој што ќе ми врати. Точно, не ме разбираат што сакам јас да кажам, каква е мојата здравствена потреба и што всушност треба да објаснам за околу мојата здравствена состојба. И многу на кратко тоа трае. Значи, ќе ми напише се што треба да имам. Меѓутоа, јас сакам да објаснам уште други работи да кажам за околу мојата здравствена состојба. И само одам. Толкувачите не сакаат да доаѓаат, посебно за на лекар, пошто тука се губи многу време. Например, во полициска станица, кога ќе се случи некој инцидент,
за некој глуво лице, тогаш веднаш вика ќе најдат и толкува, ќе го најдат и лицето што треба да го сослушаме, а за на лекар кога треба да се оди, никој не сака да дојде. Законски е институцијата да плати полициската станица, меѓутоа не плаќа, така да ние сојузот им плаќа 1000 денари. Тоа не е коректно. Интересно е што во Министерството за здравство до пред некоја година имало двајца толкувачи кои им помагале на пациентите со оштетен слух, но проектот не заживеа. Во Националниот сојуз на глуви и наглуви за оваа намена постои кол центар, што функционира секој работен ден од 8 до 18 часот за да им се олесни комуникацијата со институциите на системот. Но прашање колку на вистина може да заврши работа, зашто присуството на толкувач е нешто што не може да се замени со видеоповик преку телефон. Има еден кол центар кој што може да биде, ама за некакви периферни услуги за подпомагање на глувиот човек во ситуација каде што тоа, например, е дозволено. Тоа би значило на некој шалтер или некаде на отворено место, но комуникацијата на институциите со поединецот глув човек од другата страна подразбира друг предлог, други решенија. Глувите луѓе, кога одат на лекар, не може да бидат услужувани со таков кол центар. Вие ако лежите на заболекарски стол, не можете во исто време да бидете и пациент и да бидете комуникатор од таа страна со мобилниот телефон, затоа што присуството на толкувачот во живо, веднаш до глувото лице, дава и поддршка на глувиот човек, бидејќи е свесен дека може да се чувствува удобно во разговорот каде и да е. Оспри бев присутна во операциона сала, каде што глува личност беше третирана и беше контактибилна со помош моја, за да можат докторите да ја следат незината нели состојба, чувства и така натаму додека трае операцијата. Значи кога заврши се, кога се нели освести пациентот, имаше една убава насметка, нели прво здравствениот проблем е решен, но второ кај јас се чувствам како да сум во странство. Значи тоа беше силна порака дека беше фантастичен тој путек, но и силна порака дека не ја чувствуваат Македонија како своја. Како пациенти сите ние знаеме како изгледа кога ќе посетите ординација. Значи таа имате да изразите симптоми, па прашувате зошто ви треба, па може докторот има уште дополнителни прашања. Тоа е многу тешко да се изразиш прво. Прво ние многу тешко знаеме да опишеме што ни е. Тоа они го имат прво како проблем. Вториот проблем е кога ќе добијат терапија. Терапијата, зошто ја пијам, како, значи, останувате без информација, не го ве кликат. Значи, они сакаат да знаат зошто таа терапија примат, како да ја примат, што да помогна, како има контраиндикации и така натаму. Многу сакаат, например, кога нели добиваат, треба да одат на лабораториски нели, прегледи или било како, каде што имаш чекална, и се дере некој број, тој или пациентот, тој, вие сте глухи, не слушате и може редот да ви го биде прескокнат. Ако отвориме, например, Центар за управување со кризи, кој има многу телефонски линии за повици, треба да се размислува како еден глув човек ќе може да пријави одредена потреба за здравствена амбуланта или за лекарска помош. Например, како би можел брза помош да викне глув човек кој не може да се јави телефонски. Но затоа може со видеоповик и ќе мора таквите кол центри, например, да бидат достапни и за граѓаните со оштетен слух и говор. Посебен проблем се вадењето на патните исправи, на личните карти, на документите, изводите и така натаму, бидејќи влегуваат во една ситуација лице во лице, од оваа страна луѓе без слух и говор, а од другата страна луѓе кои не умеат да се справат и да комуницираат со нев. И затоа сметам дека државата, веќе крајно е време, бидејќи имаме апетит да зачекориме со модерниот свет, а модерниот свет подразбира да правата да бидат изедначени со врските. Луѓето со оштетен слух и говор секојдневно се соочуваат со дискриминација. Едноставно, свеста во македонското општество се уште не е доволно развиена. Понекогаш им се случуваат и бизарни ситуации, кога сакаат да искористат услугата на кол центарот. Еве најпрост пример. Значи најпрост плюс искуство од глуво лице, нели? Ке едно обично одење во банка да стапи во комуникација со шалтерскиот работник,
открива телефон во кул центар да повика, да преведе комуникацијата што треба да го остане. Тукаш дошло обезбедувањето и насилно го извлекло лицето надвор, бидејќи во банка не е дозволено да се слика. Така да идете нормален човек, идете во банка и на крај ви сврлат како партор на дискриминацијата, дискриминација. Клучниот проблем е во самиот закон што е донесен во 2009 година, односно пред цели 15 години. Со него е предвидено дека овие лица имаат право на 30 бесплатни часови толкување на годишно ниво, ама толкувачи нема доволно, не се доволно платени, тарифникот не е променет, па луѓето со оштетен слух и говор се принудени да плаќаат од собствен џеп. Ретко кој од нив тоа финансиски може да го издржи, па се снаоѓаат како знаат и умеат, иако комуникацијата за нив представува сизифовски потфат. Има многу проблеми. Не се задоволни толкувачите. Знаеме дека плаќањето е многу малку. Владата донесе одлука 1000 денари да се плаќа од едно толкување, а дополнително го плаќа Сојузот или секој глув лице си го плаќа од џеп. Да, еден час е 1200 денари, вториот час 600 денари и секој нареден час 600 денари. А не е платено. Например, во институциите, во суд, кога одиме, не се плаќа. Толкувачите имаат право што се револтирани, затоа што се донесе закон од 2009 година, ама не се почитува. Бидејќи толкувањето нели во влада е обезбедено од албански, од англиски, јас не верувам дека 1200 денари се плаќа таму. Треба да бидеме рамноправни со останатите членови луѓе во општеството. А ние сме подчинети. Колку пати имавме допис до Министерство за труд и социјална политика, меѓутоа не ни излегува воопшто во пресред да се покачи малце трошковите за толкување. Сега е хаос и во Сојузот, општи хаос е тамо. Го нападјаат Сојузот цело време, меѓутоа мислам дека Сојузот не е виновен за оваа проблематика што имаат глувите луѓе. Законот треба да се испочитува, законот не се почитува. Луѓето со оштетен слух и говор секојдневно се жалат во Националниот сојуз. Сојузот нема пари на сите да им ги покрие трошоците за толкување. Оттука, повикот до владата е да се зголеми буџетот на Сојузот, за барем малку работите да се помрднат од мртва точка. Треба Министерството за труд и социјална политика да го зголеми буџетот на Сојузот, за ние да им излеземе во пресред на толкувачите. Тие се незадоволни од плаќањето. Институциите што се задолжени да си го платат толкувачот, не го плаќаат, затоа трошковите ги подмирува Сојузот. 1200 денари е толкување. Самото глуво лице не може да си го плати толкувањето, затоа ние им излегуваме колку толку во пресред. Например, кога би требало да се оди во суд, јавно обвинителство, секогаш ни се обраќаат нас, ние да го покриеме трошокот, а тоа треба самата институција да си го направи. Затоа што ние располагаме со 19 општински организации во Македонија и ако така ги подмируваме сите трошоци, тоа е премногу. Законот едноставно е прегазен од времето. Одговарал на ситуацијата пред 15 години, но сега е веќе застарен и не одговара на реалните потреби. За разлика од Словенија, која има слично решение, кај нас не биле донесени ниту потребните подзаконски акти, па многу прашања остануваат неуредени. Како ќе се избере толкувачот? Кој ќе го плати? Колку време? Сето ова создава сериозни практични проблеми. Законот вака е, да речеме, идеален во такви услови и модел на овој закон беше добра практика во Словенија. Во Словенија се уште тој закон важи и функционира беспрекорно и глувите воопшто не се, како да речеме, не се замараат со дали ќе има толкувач. Значи, тоа прашање некако ме расчистува, си имам толкувач право, си барам, ми доаѓа и така натаму. Кај нас тоа не доживеа такво процветување, бидејќи нашата држава, другите закони, другите позаконски акти не го регулираат комплетно покривањето на трошоците. И што е најинтересно, денеска овој закон, кој како сака си го толкува. Значи, сега ти викаат, а, 1200 пишува закон, и тоа е веќе мала сума во денешни услови. Стандардот е покачен и се друго е сменето,
никогаш нели се вадат на законот. Никогаш па ни законот не го читаат, бидејќи во тој закон, например, е предвидено 30 часови бесплатни нели, за било каква потреба на глаголица. Таму пишува, 30 се малку, но рековме, ајде, нека почне од 30, па ќе зголемуваме. До сега ниту еден глух во Македонија не добил бесплатна, нели, таков, од тој фонд на 30 часови, услуга која е покрива со топување. Значи, законот, генерално, како го гледаме, ништо не функционира од тој член, бидејќи, мислам дека не се регулирани точно односите кој кому треба да го исплати. Бројот на токувачи може да се зголеми на 100, апсолутно не гледам проблем во тоа. Проблем е тоа, тие токувачи, дали ќе останат токувачи, дали ќе бидат мотивирани. Значи, секој труд што се вложува, треба да биде и награда. Никој не бара луксуз. Луѓето со оштетен слух бараат да се зголеми бројот на часови за бесплатно толкување, да се покачи висината на надоместокот за глувост што изнесува 5300 денари. Повикуваат државата директно да им дава по 250 евра за да можат сами да го платат толкувачот или пак институциите да обезбедат толкувач, како што и предвидува законот, а не се почитува. Едноставно, државата ги заборави овие луѓе. Сите ги чувствуваме повисоките цени. Инфлацијата го изеде и џебот на луѓето со оштетен слух, па животот им стана уште понеподнослив. Многу од нив се разочарени и веќе одлучија да ги спакуваат куферите и да заминат во странство. Да, точно е. Многу заминаа во странство, да. И толкувачи, и глуви лица. Треба да се обезбеди, мислам дека владата треба малце да се погрижи околу тоа, да се зголеми плаќањето на толкувачите. Мислам, тоа е проблемот и затоа сите си напуштаат и си одат. Очигледно е и дека не достига комуникација помеѓу организациите на луѓето со оштетен слух и говор и надлежните институции. Од Сојузот вела дека постојано со дописи се обраќаат до Министерството за труд и социјална политика за да се најде решение за проблемите со кои што секојдневно се соочуваат, но нема ле повратен одговор. Министерството треба малку да размисли околу нас, системски некако да го среди тоа, да не викне на разговор, да искомуницираме, да ги решиме проблемите. Тогаш мислам дека би се сменило нешто. И кога би се зголемил буџетот, буџетот е вика многу мал. Писмено се обраќаме, и кога ќе има потреба, ќе не викнат, меѓутоа тоа е многу малку. Ние се обраќаме неколку пати писмено, меѓутоа не ни одговарат. А сами иницијативно ние да одиме не можеме. Преми се обраќаме писмено, па после они не повикуваат во Министерството. Мислам дека во кај сите категории на инвалидизирани лица и слепи и телесни, мислам дека се соочуваат со овој проблем. Со тешка комуникација на Министерство за труд и социјална политика. Во само прашај побарахме одговори од Министерството за труд и социјална политика. Оттаму признаваат дека времето го прегази законот за употреба на знаковниот јазик и треба да се направат измени и дополнувања преку кои ќе се дорегулираат одредени прашања во соработка со Националниот сојуз на глуви и наглуви лица. Од МТСП потврдуваат дека е потребно да се коригира и трошковникот за толкувачите, а тогаш ќе се разгледува и дали е потребно зголемување на бројот на бесплатни часови за толкување. Од страна на Министерството за труд и социјална политика во 2015 година е донесен трошковник за толкувачки услуги, според кој првиот час на толкување на знаковен јазик се вреднува во износ од 1200 денари, а секој нареден час се вреднува во износ од по 600 денари. Од тогаш до денес, согласно општата состојба во државата, која што беше погодена од електроенергетска криза, потоа кризата со вирусот COVID-19 и друго, како и самата инфлација со која што има пораст на животните трошоци, сето тоа допринесува повторно да се разгледа трошковникот и истиот да се коригира во насока на зголемување на износот на толкувачките услуги кои што ги даваат толкувачите на знаковен јазик. Сметаме дека е потребно да се направи дополнителна статистика и анализа за да имаме поточна бројка на овие лица, како и категоризација на попреченоста. Откога тоа ќе се спроведе,
би можело, согласно законските и финансиските можности, да се разгледаат износите на додатокот за глувост, како и на другите додатоци кои што ги примаат овие лица и да се размислува истите да претерпат промени во однос на нивно зголемување. Организацијата Полио Плус 2,5 децении се бори за човековите права на луѓето со попреченост. Оттаму битката сликовито ја објаснуваат на овој начин. Еден чекор напред, два чекора назад. Не достига суштинско остварување на нивните права, зашто самите државни институции не го почитуваат законот. Според законот на знаковниот јазик, кој што е усвоен уште од 2009 година, а с член 4 од овој закон кој вели дека сите глуви и наглуви лица, кои што се како странки во државни институции, како и приватни установи, и други сегменти во животот, имаат право да го искористат знаковниот јазик како право на комуникација. И тоа право они го возможуваат преко обезбедувањето на толкувач. Но наидуваме на проблем каде што до ден денес, иако овој закон е веќе 15 години на сила, имаме проблем каде што во државните институции и приватните нема толкувач на знаковен јазик. И тие лица не можат да го искористат нивното право. Исто така во овој закон е воведено дека овие лица им следува 30 часа за право на толкувач за нивни приватни цели, но како што ви реков, прво треба да го решиме правото во државните институции да се разберат, а после за приватниот живот. Македонија ја подпиша конвенцијата за правата на лицата со попреченост. Со тоа се обврза дека ќе има возможи целосно учество во сите аспекти на животот. Ако тоа не го почитува, се сочува со казни. Ова значи дека државата потенцијално е сочена со платјање и илјадници евра по основ на судски пресуди. Според член 24 од овој закон, правното лице кое што нема да му обезбеди толкувач на глувото и наглувото лице, односно лицето со оштетен слух, е изложно за да плати глоба од 1500 до 2000 евра. А одговорното лице на правното лице е изложно да прати од 800 до 1000 евра глоба, казна. Е, според ова, ако секое глуво лице поднесе судска постапка според овој член, можеме само да замислиме што би се случило во денешницова и колку вакви предмети би се отвориле. Но лицата најчесто избегаваат да влезат на овој чин, бидејќи знаат дека пак ќе се соочат со дополнителна дискриминација и дополнителен процес. Во продолжение гледаме неколку информации поврзани со животот на луѓето, со оштетен слух и говор. Во земјава има околу 7.000 глуви и наглуви лица и 33 толкувачи. Глувите и наглуви лица се уште чекаат услугата на телефонскиот број 112 за итни повици да биде прилагодена на нивните можности. Сега не можат сами да се јават. Здружението на глуви и наглуви Скопје има над 800 членови. Само еден до двајца имаат завршено факултет, но тешко им е да најдат подобра работа. Лицата со оштетен слух најчесто ги вработуваат како обични работници на пониски позиции. Речи се 50% од луѓето од 12 до 35 години во светот или 1,1 милиарда луѓе се изложени да го изгубат слухот поради претерана изложеност на гласни звуци. До следното издание на Само прашај, останете во добро здравје.